нашата предпоставка или хипотеза од каде тргаме и ги поставуваме целиот овој проект е тоа дека со зголемена транспарентност на сите чинители во општеството можеме да имаме подобро општество кое ќе биде пореспонзивно, поотпорно од дезинформациите. Ние никогаш нема да ги уништиме дезинформациите, злонамерните институции или пак пропагандата, но можеме да ги едуцираме нашите граѓани и сите нас да ги разгледуваме дезинформациите и сите оние информации кои ги примаме во информацијскиот хаос на еден малку поинаков начин и да се прашуваме секогаш кој е изворот, зошто е ова сега важно и како тоа ќе влијае на мојот живот или на моето секојдневие.